Голем број верници од Кочанскиот регион денеска присуствуваа на Народниот собор кој се одржа на манастирот Света Мала Богородица во Небојани. Во соопшта народна веселба и манастирски ручек се одбележа овој голем празник за христијанските верници. По повод денешниот празник, манастирска слава се одржа и на манастирот Света Петка во Кочански Дол, каде исто така верници се помолија за здравје и среќа. На сите верници добредошлица. Тука е Света Богородичка денеска. И ние даваме еден скромен ручок за сите верници што се на свето. Фала што се собираме тука на сите денове што ги славиме православни и што од сите по динар, по два, по кој колку има, толку и да градиме црквата од народот, а ние сме за да, како домаќини, да одржуваме црквата и да се трудиме за градбата. Рожденство на Пресвета Богородица е еден од големите празници на Светата православна црква. Иако овој празник се смета за почеток на сите празници, сепак тој почнал да се празнува многу подоцна. Дури откако ослабнало паганството, христијаните покрај на Исус Христос можеле да ја одадат заслужено признание и на неговата мајка. Народот верува дека Пресвета Богородица заштитничка на мајките воопшто и на леунките, посебно поради што жените што раѓаат ја повикуваат да им помогне полесно да се породат. Исто така се верува дека таа им помага и на жените што немаат деца. Затоа ваквите жени оделе во црквите посветени на Богородица и се молеле пред нејзините икони.